Дали има некој урнек во светот, како се поставуваат, врз кои критериуми се одлучува во некоја улица, булевар да има камера, во кој да нема? Вака, кога збориме за урнеци, ние земаме урнеци од светот. Пред малку исто така спомнав дека не се прославивме со примена на тие урнеци. Не се прославивме. Овој урнек во светот постои 20-тина години, е веќе напуштен. Еве ќе спомнам како функционира системот во Германија. Таму е малце покомплексна работата. Германците важат за најстроги, меѓутоа и најправични. Затоа ги зимам за пример. Каде е нивната строгост? Они имаат строг систем на поставување на камери и по кои принципи се поставуваат. Што значи тоа строг? Па, значи, скенирана е целата состојба, затоа и од таму почнавме ние, скенирана е целата состојба. Кои се тие делници кои се критични, таму се поставени камерите.